Добро вечер, почитувани гледачи. Вие сте со уште едно издание на политичкиот магазин За или против. Јас сум Кристина Алексиевска. Вечерва ќе бидам ваш домакин. Во емисијата ветувам дека ќе отвориме интересни и актуелни теми кои што пред се ги засегаат Скопјани, ама и останатите општини низ државата. Кој е виновен за состојбите во градот Скопје? Може ли метрополата повторно да биде достојно место за живење, да имаме чист и функционален град со редовен автобуски превоз со функционални предпријатија? Каква е координацијата со останатите општини и какви се плановите за до крај на годинава? Овие и уште многу други теми вечерва ги отвораме во политичкиот магазин За или против со моите гости. Велам добро вечер за Дарко Костовски, градоначалник на општина Бутел. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Ви благодарам за поканата и добро вечер. И добро вечер за Александар Стојковски, градоначалник на општина Ѓурче Петров. Ви благодарам за гостувањето. Добро вечер и вами на гледачите на ТВ Алфа и ви благодарам на поканата. Вечерашната емисија логично ќе отворам со она што е во моментов најактуелно кое што се случува, тоа е градот Скопје, особено после она средба која што доаѓа во владата помеѓу градоначалничката Арсовска и Министерството за локална самоуправа и представниците на владата, каде што практично повторно ништо не видовме како понудено. Ако Скопјани ги прашат, ќе ви кажат дека вака никогаш не било. Паметите ли ваков хаос во Скопје, Костовски? Па не, не сакам тоа да звучи вака сега, условно кажано, како да политизирам, но ваков хаос немало до сега. И мислам дека тоа е повеќе од евидентно и за жал е на очиглед. Каде да се раздвижите низ градот Скопје, во било кој општина да отидете, ќе забележите секаде онаму каде што треба да бидат улиците исчистени и да се грижи градот Скопје, е хаос. Пренатрупани контейнери, дури некаде имаме ситуации кои што налик изгледаат како пред да избие некаква зараза. Значи, работата е алармантна и не е тоа само овој период така. Тоа е повеќе од една година. Ако се сеќавате, некаде точно пред една година за прв пат сериозно алармиравме како градоначалници, но тогаш навака не е ништо променето. Но не е само хаос и поднос на ова што го спомнувам, поднос на хигиената. Хаотично е поднос на секога станува збор за градот Скопје. Ниту едно јавно предпријатие не функционира како што треба. Далеко од функционирањето како што треба. Ние како градоначалници веќе долг период немаме никаква комуникација со градот Скопје, што навистина е една ситуација каква што не било. И во минатото имало дури од разни политички партии, градоначалници во општините и во градот Скопје, но сепак имало комуникација, бидејќи тука сме ние за граѓаните. Но овој пат тоа не постои, така да ситуацијата е лоша. Така, токму и комуникацијата ќе ни биде една од темите кои што ги чувам за понатака. Граѓаните не ги интересира кој е крив, кој е надлежен. Тие сакаат да живеат во функционален град, во чист град, во град кој што едноставно можат да си ја завршат работата. Очекувате ли дека нешто ќе тргне на подобро? Па видете вака, ние како градоначалници на Скопски општини, повеќе пати сме алармирале за ситуацијата во која што се наоѓа градот во изминатите години и пол, можам да кажам, слободно. Еве, како дел од управниот одбор на ЗЕЛС, бидејќи јас и колегата Костовски сме таму членови, сме алармирале за повеќе од проблемите во делот на дисфункционалноста која што ни се случува. Тоа нешто е видливо и тоа нешто не се крие. Да, граѓаните не ги интересира кој е надлежен, но сепак ние не може да се движиме надвор од нашите ингеренции. Иако многу често го правиме тоа, со тоа што ангажираме дополнително луѓе, ангажираме дополнително механизација, бидејќи сепак одговорноста е на нас. Како општини, да кажам, и како градоначалници на општини кои што се дел од градот Скопје. Катастрофалната ситуација во која што се доведовме е пред се заради отсутството на било каква комуникација, дали било со градот, дали со јавните предпријатија во градот Скопје, и вие кои имате на таква дискоординација на институциите кои што треба да функционираат на дневна основа заеднички, резултатот е овој што го гледаме сите по
по улиците. Мене искрено ми е многу жал за ваквата ситуација. Ние ќе продолжиме да вложуваме надчовечки напори. Еве, ние за прв пат, како општина, изнајмивме и големи возила, ги имаме на располагање, за не дај Боже, за вакви ситуации, да ако останеме во без извршување услугите од страна на комунална хигиена Скопје, да можеме и во таква ситуација да одговориме. Значи, ние се спремаме еден чекор понапред, бидејќи реакциите на жителите се сосема оправдани и се на место. Ние извршивме, имаме договор за изнемување на ваков тип на опрема, која што користиме за собирање на кабастиот отпад кој што не го собира градот Скопје, ниту пак она што е покрај контејнерите, што ни представува голем проблем, а дополнително ќе се усложни ситуацијата во септември со започнувањето на учебната година и со дисфункционалноста на јавното сообраќајно предпријатие. Видете, тоа е сервис кој што го користат голем дел од жителите на градот Скопје, го користат сите срношколци, скоро без исклучот, го користат и повозрастна популација на луѓе, кои што на некој начин се најпогодени ќе бидат, најранливите категории ќе бидат најпогодени. Видовме дека од средбите кои што ги имаше во влада и по изјавата на министерот Перински и вчерашната изјава на граначалничката, дека практично нема услови нешто да се подобри. Граначалничката, за жал, вината секојаш ја гледа во другите луѓе. Не се свртела во огледало да погледне маце колку се погрешни работите и чекорите кои што ги превзема. И градот, не верувам дека, еве, утре сме четврток, последниот датум во кој што треба да се излезе со акционен план за надминување на состојбите, не верувам дека ќе има промени и сметам дека владата ќе треба да преземе подлучни чекори во насока на стабилизација на функционирањето на овие јавни предпријатија. Да, ако ја слушаме градоначалничката, особено после последната пресконференција, вели дека Советот ја обструира незината работа и дека заради тоа не може таа да си ја работата. Ве прашувам и двајцата, бидејќи доаѓате од политичката гарнитура на ВМРО-ДПМНЕ, градоначалничката ја фрла топката кон советниците на ВМРО-ДПМНЕ, велат дека тие практично ја блокираат незината работа. Оправдан ли е изговорот? Небулоза е тој изговор. Сигурен сум дека е слична состојба дека колегата Стојковски. Во Обштина Бутел, иако има ВМРО-ДПМНЕ мнозинство, например, ова го давам чисто како пример за да поврземе, иако има мнозинство од советници ВМРО-ДПМНЕ, над 90% од одлуките се донесени со акламација. Што значи дека и таму има од различни политички партии, од 4-5 различни политички партии, сакам да кажам дека доколку се работи квалитетно, трезвено и доколку се работи на еден политички консензус заради тоа што суштината на демократскиот процес е да обединуваме, особено поврзано со одлуки кои што се за добро на граѓаните, за добро на општеството, вие не би требало да имате проблем со советниците. Така да, јас колку што сум информиран, граначалничка Дарсовска нема проблем само со советниците од ВМРО-ДПМНЕ, тука со советниците од сите политички партии, со исклучок на една, две и тоа периодично, дури и со... И некогаш баш со сите има проблем. Така да, во таа смисла, она што го кажа колегата Стојковски, мислам дека е вистинскиот аргумент, а тоа е дека треба малку да погледне и према себе граначалничка Дарсовска, за да си ги лоцира грешките. Не може само таа да е во право, а сите останати 9-10 политички партии кои што партиципираат во Советот на град Скопје да не бидат во право. Во таа смисла мислам дека е небулоза таа неизина неславна изјава и мислам дека и тоа е очиглед и кај граѓаните. Затоа ќе повторам, во најголем дел од општините во градот Скопје, каде што граѓанчалници се, особено колегите мои од ВМРО-ДПМНЕ, кои што доаѓаат од нашата, од мојата партија, од нивната партија, над 90% од одлуките се носат со акламација, едногласно, така да тука нема изговор. Вие сте градоначалник за да спроведувате квалитетни политики, за да бидат поддржани од страна на најголем број од советниците. И тука не смеете вие да имате било каков изговор. Доколку не идете на поддршка од Советот, тоа е ваша грешка. Па не е грешка на Советот. Тие се слободоумни луѓе, кои што исто така се избрани на непосредни избори, на локалните избори. Не можете вие да ги обвините тие доколку имате едно или друго мислење. Тоа е ваша работа. Вие треба да менеджирате со целиот процес. Стојковски, како гледате на оваа изјава? Па, не срекна изјавата, како и сите други потези кои што се влечат од едно страно, ќе кажам, од страна на граначалничката и градот Скопје.
повторно ќе се навратам за да добиете поддршка вие за одреден проект, за одредена програма за работа, дали е тоа за јавно предпријатие, дали е програма на градот Скопје, треба да имате на некој начин стекнато доверба дека истото тоа ќе го реализирате. Имавме на ситуација кога чинам негде беше пред нова година со ЈСП, кога се случи некој протест на вработените, граначалничката излезе на страната на вработените, проба да го обвини советот дека не сака да излезе со префрлање на средства, одредена сума за плати на доместоци така. Меѓутоа, после тоа, мислам дека добар дел од тие пари кои што и ги одобрија на крај, дека не ги добија крајните корисници повторно на време. Кога ви имате на таква ситуација, дополнително што во изминатиот период долгот на градот Скопје е енормно зголемен. Во заклучно со вториот квартал, негде долгот е негде над 500 милиони денари. Тоа се податоци кои што може да се проверат преку Министерство за финансии, системот ЕСПО на задолжување, кои што практично сите податоци за нашата работа може да се видат таму. Ако тој долг бил негде околу 80 милиони денари, еве пред две години, не го взимам периодот од самото доаѓање, пред две години, каде се потрошени тие над 500 или приближно 500 милиони денари? Кој е ефектот кој што го видовме ние како Скопјани, како дел од градот Скопје? Каде се потрошени тие пари и зашто ќе треба да плаќаат идниот градоначалник и можеби градоначалници понатаму? Сите тие потези на нетранспарентност, недостапност за јавност, самите новинари кажуваат дека не можат да добијат изјава, дека не можат да добијат одговор на мејл. Ние имаме проблем во функционирањето тековно со јавните предпријатија, односно институции, бидејќи во дневната работа нас не се потребни одредени мислења, дозволи и така натаму од јавното предпријатие водовод, канализација и други субјекти под градот Скопје. Кога ќе земете на куп сите овие чинители, го кажа тој колегата Костовски, не со работката со општините, сето тоа влева една голема недоверба. Вие кога и тие советници таму размислуваат со своја глава, гледаат што се случува и не може да дадат пас за нешто што може би ќе се злоупотреби. Бидејќи истите тие се ставаат понатаму на страната злоупотреба. Треба се седне со нив да се разговара, се утврдат некои грешки, не да се настапува деспотски, како што настапува господјата, и спрема нив, и спрема нас, има спрема жителите на градот Скопје, помина времето на кметството. Многу далеку сме од феудално општество, до она што било некојаш во минатото. Треба работите да ги решаваме со диалог, меѓутоа и да се прифатат аргументите на спротивната страна. Зошто тогаш постојано го слушаме истиот коментар од градоначалничката? Еве, го споменавте вие и во ситуацијата со ЈСП, и сега постојано го слушаме истиот одговор. Тоа е политички наратив кој што она смета дека на нези одговара. Повторно ќе кажам, дека е најлесно да се обвинат другите. Еве, градот Скопје не беше во воку катастрофална ситуација, ниту финансиски, до моментот кога имавме ние комуникација со не за кога беше Дарко негде на... до пред две години и пол, може би, негде. Години и пол две, да. Години и пол две. Имавме комуникација, добро врвеа работите, имавме добар старт. Не направивме никој од нас некој чекор во насока на тоа да ја влошиме таа ситуација, затоа што не ни одговарало никогаш. И секогаш општините, без разлика кој да бил градоначалник на градот Скопје, функционирале на некој... Значи, не дај Боже една да ни се случи елементарна непогода, немаме како да се координираме. Значи, ние не постои координативно тело на градот Скопје. Тоа е формално како тело, меѓутоа не постои редовна координација. Во минатото е градоначалникот Коце Трановски, која беше и по два пати месечно, се собира на координација градоначалниците, директори на јавни предпријатија, да видиме со кои проблеми се соочуваат нашите граѓани. Тие не се само жители на општина Ѓорчи или на општина Бутел. Ние сме пред се Скопјани, живееме сите тука, функционираме. Тие да колега, ако се сеќаваш во времето на Коце Трановски, доаѓа и по општините. Е так, представници, да. И по местни земници доаѓа. Директно со граѓаните, да, так. Местни земници. Па најдобро се слушаат под проблемите на граѓаните од присуството на терен. Да. Ние имаме, нели, јавност, односно има впечаток дека мора да биде честа таа комуникација со градоначалниците, и еве до овој момент јас искрено мислев дека комуникацијата барем со градоначалниците кои што се во град Скопје мора да биде на некое редовно ниво, можеби не лично помеѓу неа и вас, но помеѓу одредени тела кои што се во градот Скопје и во општините. Не се неа гледаме често во јавност, точно е тоа, но
Зошто е таквата комуникација? Спомнавте некоја временска рамка од пред година и пол дека се случува ова. Тоа што е многу важно да се истакне е дека градоначалничката Арсовска не комуницира не само со градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ, туку и со останатите градоначалници од град Скопје кои што не доаѓаат од оваа партија. Рековте, не мора така доволно и институционално да комуницираме. Јас би рекол не, мораме и лично да комуницираме, бидејќи никогаш комуникацијата не е за наши лични потреби. Секогаш кога се комуницира на ниво на градоначалник на општина и градот Скопје, се комуницира за потреба на граѓаните. Но ете, и кога тоа веќе не е од нејзини лични причини, неразбирливи за нас, нели за прв пат во историјата на независна Македонија имаме таков случај, барем институционално да ни враќаат на дописите, на ургенциите. Тоа е исто како да... Само една насока има таа комуникација. Секогаш од општините до градот исчезнуваат сите барања поврзани со општината. Така да во таа смисла е навистина една веќе дури незгодна ситуација која што и ние како градоначалници на општините одвај чекаме да помине, затоа што гледаме дека не може да се разреши низ еден квалитетен политички диалог, туку веројатно само со завршување на мандат. И тоа е единствена реална работа која што верувам дека треба да се случи. Што беше вториот дел од прашањето? Вие сте и во поблиска комуникација со граѓаните. Добро. Кои се проблемите кои што поради ова недоволна координација, некомуникација како градоначалник на општина Бутел не можете да им ги решите? Зашто доаѓаат и се жалат кај вас? Ќе споменам една работа која што имаше и медиумски беше експлоатирана. Се случи пред неколку недели. Тоа е чистење на коритото на реката Сера. Ова е класичен пример за се тоа што го говориме со колегата дека е вистина. Пообилните дождови дојде до опасност да се излее реката и навистина направи голема катастрофа, ова што го кажа колегата Стојковски. Согласно игеренциите, реките кои што се под ГУП, се под надлежност на градот Скопје. Јас излегов и јавно, и со дописи, јавно до градот Скопје побарав, доколку не можат они да го исчистат коритото, бараме веќе 3 години, да не ги пренесат на некој начин игеренциите, тоа ние да го направиме. И градоначалничката имаше во јавност, поточно не она, од незиниот кабинет некаква изјава дека се внимавате, имате корпус деликти на лице, место гледате каква е состојбата, снимка пративме во јавноста, она вели редовно се чистат коритата на реките во градот Скопје кој што се под ГУП. Така да тоа е незиниот однос, иако фактографски се гледа, одговорот незин беше тоа. И тука надвор думате да продолжите некаков тип на комуникација. И оно што го кажа колегата Стојковски, се доведуваме во ситуација да направиме одредени работи кои што не се под наша надлежност, со тоа и да одговараме кривично во иднина, а верувате тоа би го направиле само за добро на нашите граѓани, да не се случи некаква во случајов елементарна непогода или некаква зараза, не да е Боже, во иднини и така натаму и така натаму. И верувате дека сме спремни на тоа. Да. Спремни сме да ризикуваме било каква пријава од страна на градот и било кој друг, но да бидеме тука за граѓаните. И доколку не се подобрат состојбите, верувам дека сите градоначалници од градот Скопје, особено од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, такво нешто ќе направат за да ги заштитат граѓаните. Каква е состојбата во Ѓорѓа Петров? Еве, како ги решавате проблемите кога не можете да дојдете дури ни институционално, како што споменавте претходно двајцата, во комуникација со градот? Ние имавме среќа да кажам да имаме тежок мандат, бидејќи претходно централната власт не ни беше наклонета, па претходно и градот Скопје понатаму се приклучи на таа ситуација. Сите имавме наследено многу задолжени општини се. Во тој дел, меѓутоа, знаете како велат, тешките времења прават силни луѓе, и ние некако се научивме веќе да не се ослонуваме на никого. Да се ослонуваме на она што го имаме самите како собствени ресурси, да си помагаме меѓусебно. Еве, со колегата Дарко Костовски многу пати сме си помогнале како општина на општина, далеку од очиглед на јавноста. Да кажам, истата ситуација и со другите скопски општини. Значи, ние меѓу нас сме си функционални и се договараме за одредени проблеми како да ги надминеме во даден временски период и се скокнуваме во помош да кажам, еден на друг.
не го чувствуваме градот како институција која што стои позади нас. А не треба да биде тоа. Значи, градот Скопје не стои позади Александар, ниту позади Дарко, ни позади Боби, ни Орце, позади Горан против никого. Позади нив, значи, не стои како институција по нивните општини. Ние сме лица кои што били избрани на избори, ние сме представници на нашите жители на општините од кои што доаѓаме и сме должни, без оглед на се, да излеземе во пресред на нивните потреби. Кажа колегата Костовски, ние често го правиме тоа надвор од нашите ингеренции, само за да излеземе во пресредни. Тоа е со собирањето на ѓубрето. Сите имаме ние наши програми за ангажирање на сезонски лица, бидејќи градот Скопје не доволно помага и се доведуваме во абсурдни ситуации. Имаме, еве, најбанално ќе кажам, на многу локации критични дрва кои што може би се за сечење, за отстранување гранки. Пазете, не велиме ние да се пресечат дрвореди, да се уредат дрвните површини кои што е задолжен паркови зеленива да ги одржава. Оваа година, за жал, дали еднашка излегува на терен за да ги искосат тревните површини, паркот во Ѓорче, мегапаркот што е новиот во ново село, да се уредат крошните на дрвата. И кога дојде до невреме, како што имавме сега скоро, имаме падови на гранки кои што загрозуваат безбедност и на луѓе, и на возила кои што се паркирани. Па имавме ситуација една дури кога интервениравме ние во паркот во Ѓорче, па ни дојде инспекција некој од град Скопје и не спречи во намерата да отстраниме веќе паднати гранки дрва кои што беа. Видете, тоа е лудост. Ние сите заедно и в градот Скопје да го вклучиме во најдобра кондиција да биде во целиот, па немаме капацитет да се справиме со одредени ситуации, а не па кога сме оставени вака. И затоа не излеговме со на барање пред минатата так недела, и тоа е барање кое што е навистина издржано. Да ние, општините, се бидеме задолжени за дел од комунална хигиена и од паркови и зеленило како институции. Да не ги расподелат по општини, да формираме ние наши комунални предпријатија, да добиеме соодветен дел од механизацијата, од луѓето кои што работат во општините. Еве, јас сум од Ѓорче, сите што се вработени од комунална хигиена ќе доат во Ѓорче, ти од Бутелка Дарко, да се ги распределиме, никој да остане незгрижен, меѓутоа на тој начин ние ќе имаме поголем контрол. И тогаш нема да имаме ни изговор. Пазете, ова не, нас не ни одговара да ги превземеме, ако гледаме технички, и од аспект на работа, изголемен ангажман, и финансиски средства и све. Меѓутоа, верувате дека ние сме луѓе кои што сакаат да преземат одговорност. Не бегаме одговорноста и еве ја бараме. Дајте ни одговорност. Зутре, кога има ѓубре во Ѓорче, ќе знаа дека градоначалникот не се завршил работата. А не да ги преусмеруваме луѓето дали била наша надлежност, дали не била, ќе имаме реален увид на целата ситуација на терен, ќе биде лоцирана одговорноста и ќе знаат луѓето кој се грижи за и за хигиената, и за зеленилото, и за се она што е во градот, во општините од кој што доаѓа. Сепак и вие сакате собствената општина да, нели, доликува. А видете, ние сите живееме таму, нашите деца живеат тука, зошто секој еден од нас со гаранција ви кажувам, бидејќи ние имаме постојана комуникација, максимално посветен и сака да работи, и работат луѓето. Не само во градот Скопје, на цела територија на Република Македонија работиме, посветени сме, имаме ентузијазам, желба и веќе и си создадовме можности да може да реализираме повеќе проекти за населението. Четврток е утре, тоа е рокот кој што владата го даде за да слушне конкретен план од градоначалничката. Вашиот колега кажа дека не очекува нешто спектакуларно да се случи утрено. Еве, какви се вашите очекувања? Нема да има никаков план, сигурно. Дури да има нешто, тоа би било нешто исклучително поушално. Нема, за жал, покрај и наетот кој што и такако е непотребен во било кое политичко дејствување, тој само штети, мислам дека се забележа последните 3 години дека нема ни доволно капацитет во градот Скопје за одредени работи да профункционираат. Самото тоа што забележувате, веќе 5-6 пат се менува директори на јавните предпријатија кои што се под градот Скопје, вие забележувате дека таму нема никаков континуитет. Знаете каков шок е за една институција во период од 2 години да има 5 или 6 промени на раководството на директорот. Тоа значи дека таа институција во тие 2 години практично не функционира.
вие со тоа докажувате дека не функционирате. Ако на, не знам, условно кажано сега, ако едете заедно со колегата Стојковски, сличен пример, доколку на едно училиште основно замениме 4-5 пати директор во период од 2 години, може да мислите што ќе се случува таму. Така, или во градинките, или било каде и да е. Тоа се случува во градот Скопје. Така да, не само што не очекувам, туку веќе се покажа дека таму нема ни доволно капацитет за функционирање. Градот Скопје, пред некој ден имав една средба со еден министер, ми вели, предходно беше градоначалник во еден период, ми вели, се спасив, излегов од најтешката политичка позиција, тоа е да беш градоначалник на една општина, бидејќи притисокот е многу директен и непосреден. Но, оно што сакам да кажам, дека градот Скопје може би еден левел и над тоа во тежина. Тоа не е шала. Тоа е една исклучително сериозна институција која што треба да пред време да се размисли дали човек е подготвен таков чекор да превземе. Тоа е исклучително сложена операција која што во минатото се покажало дека може да се раководи. Добар пример е Коце Трајановски, сите тоа многу добро го знаеме, но имало и многу неуспешни примери. А овој сега е исклучително најнеуспешен. Дека не се очекува ништо конкретно, слушнавме и од министерот за локална самоуправа вчера токму од ова студио. Градоначалничката пак од своја страна вели дека на таа средба дошла со план кој што и бил одбиен. Зошто повторно слушаме такви? Нормално ли е, например, еве, ве прашувам народски, да отиде градоначалник во влада да презентира план и после тоа да каже не, планот ми беше мене одбиен? Тие паушални изјави кои што ги има Арсовска, веќе и оној примерот со реката што го спомнав предходно, веќе се јасни на граѓаните. И тоа веќе преминува во една друга фаза, во фаза на условно кажано лудост, би рекол. Политичка лудост која што е ништо помалку од играње со чувствата на граѓаните, на сите оние кои што ја одбраа да биде на таа позиција. По она што јас го имам интерно како информација што таа понудила на таа средба, тоа е еден памфлет, еден документ кој што може да се нарече како една обична глупост односно тоа што треба вистински да се понуди. Таму е потребно не планче запишан на неколку листа, туку е потребна стратегија со која што треба да се соочи пред се она како носител на функцијата, а потоа и незиниот тим, кој што гледаме дека се е во постојано распаѓање и менување. Дури луѓето кои што се околу нејзе како ете најблиски соработници, сведоци сме дека од ден на ден си заминуваат, па доаѓаат нови, значи еден сеопшт хаос кој што за жал е проблематичен пред се за граѓаните и сите тоа го чувствуваат. Мислам дека во Република Македонија ретко кога има сеопшт консензус политички за одредена состојба помеѓу граѓаните. А во овој пат е така. Сите многу добро знаат дека Арсовска не работи како што треба и тука би отишел и чекор понатака и тоа беше докажано и на парламентарните избори. Таа формираше и своја политичка партија да види каде стои, што беше многу добар и легитимен процес од страна на градоначалничката и во тој период дури јас лично го поздравив како процес да види до каде, но тоа беше шокантно. Околу 3000 гласови на територија на цел град Скопје до свој актуелен градоначалник. Многу е јасно што граѓаните мислат за целата ситуација. Пред да направиме кратка пауза за реклами, уште едно прашање кое што е поврзано со градот Скопје. Прочитав утринава ете една колумна своевремено за решение на сообраќајниот превоз во Скопје, уште пред 2 децени имало предлог за трамвајско решение. Како мислите да вие дека би можел да се реши јавниот сообраќаен превоз во Скопје? Јас се сеќавам, може би нешто и повеќе од 2 децени беше. Јас знам дека е многу мал. Имаше и референдум за еден таков проект во градот Скопје. Дали би можело да се реши на тој начин, ја не сум експерт во делот на собраќај и на вистина не сум се занимавал со тоа прашање. Единствено нешто со кое што го побарав во период додека бевме, да кажам, имавме комуникација во добри односи, беше БРТ-то, Bus Rapid Transit системот, е проектиран негде да заврши на почетокот од Ѓорче.
каде што е во на локацијата, каде што е моментално авто гаражата на ЈСПВ Ѓурче. Моето барање беше тој проект да се измени и да се продолжи до влезот на Скопје. До влезот на Скопје имаме локалитет таму полициска населба, имаме огромна површина која што е државно земјиште и од повеќе аспекти го барав тоа за жителите на мојата општина, бидејќи на овој начин со бас рапид транзит системот како што е вака Ѓурче не е офатена, односно е на почетокот треба пак да дојдеш до да поминеш пат за да дојдеш до почетокот на системот, а на овој начин ќе имав идеално решение за Скопје. Ќе имаше можности луѓето кои што доаѓаат од другите градови на дневна основа, бидејќи ние гледаме многу табли, Гостивар, Тетово, Кичево, на дневна основа возила со такви таблички како доаѓаат да работат претпоставувам во градот Скопје. На овој начин ќе можеш да се направат големи гаражи на влез во Скопје, од тука да започне бас рапид транзит системот, ќе беше добри за општина Саре, бидејќи ја фатеше општина Саре, целосно ќе беше покриено Ѓурче и понатаму за другиот дел, источниот дел од градот, не знам што било планирано. Дали е технички возможно да се направи тој проект како што е презентиран во јавноста? До сега знам дека имаше сериозни забелешки во однос на подземната инфраструктура, дали може тоа да го издржи, тоа е друго прашање. Во секој случај на Скопје му е потребен јавен превоз, како во сите други светски метрополи, и тоа е единствен начин да ние, посебно во зимскиот период, го намалиме загадувањето. Што повеќе жители на градот да го користат јавниот превоз. Секое решение е многу подобро од тоа што го имаме во моментот. На која линија сте, градоначалник, вие за решавање на јавниот сообраќаен превоз? Се согласувате со бас рапид систем? Поначално да, тоа што го кажа колегата Стојковски е некако и мој став. За жал во овој момент предалеко е градот Скопје да се соочи со овој гломазен процес. Она претходно што го поврзан со јавниот сообраќај, она претходно што го споменав, можеби највеќе мислев и за средување на јавниот сообраќај кога кажав дека тоа е еден гломазен процес кој што пред време треба да размислите дали се нафаќате да го решите или не. Навистина градот Скопје може би најтешката алатка за ракување на територија. Може би само премиерската позиција е потешка од таа. И во таа смисла, да, генерално не се повторувам она што го кажа колегата, ми изгледа како солидно решение, но сепак за такво нешто треба исклучително функционален град Скопје. Тука некаде ќе направиме кратка пауза за реклами. Останете, почитувани гледачи, на фреквенцијата на Алфа Телевизија. Се враќаме после рекламниот блок на уште многу интересни актуелни теми. Добро дојдовте, почитувани назад во студиото, следите за или против. Вечерва, мој гости се градоначалникот на Обштина Бутел Дарко Костовски и градоначалникот на Обштина Ѓурче Петров Александар Стојковски. Разговараме за оние најактуелни теми кои што се во моментов со градот Скопје, најгорливите проблеми кои што ги имаат во собствените обштини и оние решенија кои што не можат да ги понудат на граѓаните токму поради лошата координација и комуникација со градот Скопје. Кога сме кај комуникацијата и кај координацијата, вие и двајцата бевте градоначалници во време кога централната власт беше од спротивна политичка партија од онаа гарнитура од која што вие доаѓате. Па каква беше комуникацијата со централната власт во времето на СДСМ, како е сега? Стојковски, ќе почнем од вас. Ајде. Па вака. Во делот на комуникацијата лично не сум имал некој проблем, но и немавме инвестиции во нашите општини. Сега, ајде да кажам, имало муабет, меѓутоа немало реализација на ништо со поддршка на владата во тој период. За разлика пак еве многу кусо време ВМРО-ДПМН е дел од владата, носител на власта во Република Македонија. Веќе имавме неколку иницијални состаноци, имаше и ребаланс и работиме на припрема на повикот за аплицирање за проекти за сите општини
во Република Македонија без исклучок, значи без политизирање, по број на жители сите општини ќе добијат одредена сума на пари која што ќе искористат за реализација на капитални проекти. И тоа воопшто не е мала сума на пари. Ние како општина Ѓорче Петров годишно би требало да добиваме негде околу 4,5 милиони евра согласно нашите карактеристики. И еве веќе во прва година, иако скоро да речам ајде две третини од годината ни е замината, ќе добиеме и за овој дел од годината приближно 1,9 милиони евра кои што ќе можеме да ги инвестираме во капитални проекти. Ние спремаме проекти за оваа намина и еве можам да кажам за прв пат дека тука ќе аплицираме со детската градинка во Дексион, барање на жителите на таа населба. Една детска градинка ќе започнеме да градиме со поддршка на владата сега, во најскоро можно време, значи ова ќе биде втора детска градинка која што би ја започнали. Исто така, сакаме да аплицираме со еден проект за со кој што решаваме деценијски проблем за поврсување на жителите на руралниот со урбаниот дел на Ѓорче, пробивање на улицата или булеварот Шарпланинска. Исто така проект од голема вредност и други помали проекти во прво време со овие средства. За другата година спремаме проекти за доградба на повеќе училишта, уште една нова детска градинка, така да нашиот фокус ќе биде ставен на објектите кои што се наменети за воспитно образовен процес на најмладите. Сакаме сериозно да ги подобриме условите во детските градинки, во основните училишта, сите деца додат едносменски во настава. Ево, уште едно училиште вклучуваме едносменски сега од септември, најголемото централно училиште Мирчацев, создадовме услови да оди едносменски во настава. Така да, генерално ни се тие, тоа ни е фокусот. Голем ветер во грб ќе биде за нас, бидејќи ова се сериозна сума на пари со која што ние годишно ќе можеме 2-3 големи капитални проекти, зборам по 1,5-2 милиони евра да реализираме. Тоа за нашите општини е практично невозможно самиот собствен буџет да го направиме. И на вистина голем благодет ќе осетат граѓаните, затоа што оној дел од буџетот што ќе ни останува, ние ќе го насочиме за зголемено сервисирање на нивните секојдневни потреби. Говорам тука аслотирање улички, нови канализации, нови водоводи во населените места и верувам дека со отпечатокот на реализацијата на овој проект ќе започне една ренесанса во општините на цела територија на Македонија и дека жителите навистина ќе осетат сериозен благодет. Да, ќе се вратиме и подетално на проектите подоцна. Костовски, сакам и ваше мислење да слушнам. Се случило ли можеби во времето кога бевте градоначалник додека на власт беа СДСМ да ете сакате, а не можете да реализирате одредени проекти заради имало ли лоша координација или и комуникација или функционираше добро? Да, се чувствуваше под закочување на одредени процеси. Да бидам искрен, имало комуникација, основна комуникација со некои представници на владата и на одредени министерства, во многу мала мера и соработка, во многу мала мера соработка, но најчесто се чувствуваше така по некоја кочница која што не можев јас да ја разберам. Тука би можел да илустрирам со десетици примери, но да не одземам време. Тоа беше веројатно политички став за тогашната власт. Јас се обидував да објаснам во сите барања поврзани за граѓаните дека станува збор за потреба на граѓаните и најчесто не наидувавме на позитивен одговор. Поносна комуникација со актуелната власт, тоа е на исклучително високо ниво. Сега можеби и не знам граѓаните ќе закучат бидејќи доаѓаме од иста политичка партија, но она што го кажа градоначалникот Стојковски е крунски аргумент кој што докажува дека не е се исто од претходно, а тоа е дека со новите средства кои што ќе се алоцираат во општините ќе бидат опфатени сите општини на територија на Македонија без разлика кој градоначалник од која политичка партија доаѓа на овие општини. За сите има подеднакви услови. Мислам дека со тоа ВМРО-ДПМНЕ покажа една голема пред себе рекол државничка одлука и во таа смисла навистина, јас лично би го поздравил потекот на премиерот Мицковски, бидејќи оваа идеја е целата негова. Она што го кажа колегата Стојковски, да влезат 4,5 милиони евра годишно
во една скопска општина, тоа се навистина средства со кои што буквално ќе доживеат ренесанс општините. И јас тука би дополнил дека и без тие пари, и без подршка на градот Скопје, и без подршка на владата, мислам дека градоначалниците кои што доаѓаат од редовите на ВМРО ДПМНЕ во градот Скопје по период од 3 години покажаа работа како за 10 наназад во сите општини. И мислам дека тоа е факт. И врз основа на тоа дури ние меѓу нас вака кога ќе позбориме на шала си кажуваме што ќе правиме со воку средства, не сме навикнати на тој начин, но и така како се припремаме. Проектираме во моментот, спомнавте дека за проектите подоцна, ако можеме слободно, да. Нели? Ете, во првиот период веќе прикрајни се проектите, подготвуваме нов мегапарк во населбата Радишани од околу 10.000 метри квадратни, нешто што не е видено на територија на општина Бутов, верувам ќе биде на најубавите на територија на градот Скопје. Подготвуваме трим патека во должина од километар и пол во на реката Серава, исто така во Радишани, каде што во моментов е во крајна фаза градењето на корито на реката Серава, тоа го правиме со општински пари, некаде околу 1 милион евра. Веднаш посем тоа место ќе добие и трим патека, нешто што на територија на општина Бутов било мисловна именка во минатото. И исто така проектираме околу 30 големи клучни сообраќајници. Не зборувам за помали улички, големи клучни сообраќајници кои што и такако би биле од значење на граѓаните. И во моментов неколку правиме со наши средства, со средства од Светската банка, со Министерство за транспорт и врски во соработка, но генерално до крајот на оваа година некаде ќе заокружиме бројка од 100 нови асфалтирани улици на територија на општина Бутов за период од 3 години, што е динамика која што не е видена никогаш, од кои што 20-тина, може би и повеќе, се големи и клучни сообраќајници. И она што би сакал да го споменам исто така како проект, но тоа ќе го предложиме како проект во следниот конкурс од владата, тоа ќе биде на почеток на следната година, а тоа е може би најголемиот проект кој што ќе се случи во историјата на Општина Бутово, тоа е изградба на нова поликлиника. Веќе формиравме работна група со Министерството за здравство за целиот овој проект и заеднички некако во соработка да го изведеме, бидејќи надлежноста за градба е нивна и тука треба да направиме одреден меморандум, а најголем дел од финансиите, може би со 90%, ќе припаднат на финансирање, ќе биде од страна на Општина Бутов. Така да граѓаните на Општина Бутов ги чека едно време кое што ќе се покрие тоа што се остваруваат и некои помали проекти, се оствари и неколку поголеми проекти. Она што го кажа колегата Стојковски, само би напоменал дека за време на мојот мандат една градинка е целосно завршена, една почнавме сосема нова градинка во вредност од 100 милиони денари пред околу месец дена. Така да две градинки за време на еден мандат, колегата Стојковски истото го кажа дека и тој гради две градинки за време на еден мандат, во Бутово едно училиште, мислам дека и во Ѓорче Петров има училиште, мислам тоа е ни најмалку не е фалба, туку тоа е динамика која што досега не е видена во скопски општини. Зборувам и за секад, и во Кисела Вода е така, и во Гази Баба е така. Немам информации за другите општини, но и во Аеродром е така. Така да се случува една ренесанса за општините, која што круната на таа ренесанса ќе дојде со таа поддршка од страна на владата. Со тие пари од Министерството за локалната самоуправа кажаа дека треба првично да се реши основата, особено во делот помалите општини, каде што се уште имаме проблеми од инфраструктурни решенија во смисла на нели нерешени, неасфалтирани мали улички. Така има општини кои што навистина се соочуваат со големи и крупни проблеми. Има колеги кои што се соочуваат со тоа. Но еве во нашите ние имаме пак малце поголема можност, скопските општини имаше такви проблеми и за време на нашите мандати. Но ете, најдовме најразлични, ќе ви кажам еден пример, селата Љубоден и Љубанци, кои што се две единствени села на територија на општина Бутов, немаат водовод, немаат вода за пиење, се снабдуваат од бунари и така натаму, често низ летниот период немаат вода. Немавме ние доволно пари за тоа да го решиме, но со една интензивна работа, само што станав градоначалник, обезбедивме 1 милион долари од американската амбасада и тој проект е веќе во завршна фаза да почне да се тендерира. Но кога се во прашање по малите општини, точно е, едно и од, би рекол, основните идеи на премиерот Мицковски, зошто се поддржува покрај круцијалните и крупни проекти кои што ги спомена и колегата, а ќе се изведат во општините, секако е многу важно и никој веќе во оваа држава да не гази
на него зикал пред врата и да има нели основни услови со подземна инфраструктура, одвод и атмосферските води да бидат слевани како што е по пропис во секој нормален европски град. Колкава сума е отприлика за општина Бутел? До крајот на оваа година, бидејќи нели неа фативме целата година, имаме околу 100 милиони денари, а следната година околу 4 милиони евра. Во поглед на реализирањето на проекти од овие средства кои што доаѓаат како поддршка од владата, во делот јавноста имаше и мислења дека можно е општините да се соочат со бариери во смисла на административни бариери, дека дали се општините подготвени да ги сработат овие проекти кои што се бараат? Видете, секоја општина на свој начин е специфична во своето работење, меѓутоа за тоа нас не состава простор да го сработиме сето тоа. Сите имаме одреена количина на проекти, кои што се ете и од минатото и во наше време се направени, зборам од техничкиот аспект проектирањето за она што ви е потребно за да влезете и да аплицирате на самиот повик. Административни пречки во делот на аплицирање и проектирање не би требало да има. Може да се јават проблеми на терен, доколку ете одреена површина треба да се експроприира или да се направи во делот на земјиштето за да се добијат сите потребни документи кои што самите на себе си ги издаваме практично. Кога се работи за локални, за проекти од локално значење, од општинска собственост, меѓутоа и ние треба сме подготвени со документација. Ние не ги работиме работите на диво. Административни проблеми не очекувам, доколку се еве и веќе се обезбедени средствата, повеќе мислам негде на почеток на септември треба да излезе, ќе има еден период, можно е да има одредени проблеми, меѓутоа тие проблеми па и добар е период и не се целата сума на средства која што ќе добиваме од едната година, не се сега вкалкулирани, така да се работи за помала сума на пари и да има одреден проблем во чекори или некоја грешка, ќе можеме да се припремиме за она што ќе се случува веќе од почетокот на наредната година, бидејќи ова ќе биде циклус кој што ќе трае. Понатаму во делот на изведбата верувам дека имаме доволно спремни компании кои што ќе треба да ја сработат работата на терен и ова ќе биде еден голем импут за целото стопанство. Знаете вие дека преку градежниството најмалку уште 28 гранки дополнително се развива, така да ова не е само поддршка да кажам на проекти за општините, него е поддршка за целото стопанство на Република Македонија. Бенефит тука треба да видат сите тие компании кои што работат, сите тие луѓе кои што работат во тие компании, за да си го задржиме народот тука. Да им се овозможа да добијат подобри плати, да имаат константно обезбедена работа. Интересот на нас не е тоа, бидејќи сите сме свесни и се соочуваме со еден голем проблем на недостаток на кадар. И ние како општини и други јавни институции и приватниот сектор, мораме да создадеме услови да почнеме од негде да вратиме до вербата на луѓето за да се наоѓаат својата перспектива и кариерата во живото да реализираат во Република Македонија. Ова е еден голем процес кој што посакувам на вистина беспрекорно да се реализира, не само за доброто на општините, туку и за ете добробит на цела држава. Чинам дека веќе некаде ги одбројуваме и последните минути од ова издание, па пред крај би ве прашала, еве, до година не чекаат локални избори. Дали сте задоволни од она што го сработивте во мандатот и дали би се кандидирале повторно? Генерално никогаш не сум задоволен од тоа што го правам, бидејќи секогаш си наоѓам начин да биде повеќе и повеќе, но ете да бидам реален, сум задоволен заради тоа што не верував дека близу 100% од програмата може да се реализира за време на еден мандат. И оно што е импозантно е тоа што реализираме и проекти, не е тоа само во мојот случај, многу колеги и градоначалници, меѓу кои присутни од Стојковски, реализираме и проекти кои што не беа ветени. Тоа е навистина една работа која што е со посебно задоволство. Ете, во моментов во Бутел се гради еден спортски центар кој што не е ветен и така натаму. Генерално тоа е едно чувство кое што не мотивира дополнително да работиме и понатака. Бидејќи знаете, вие можете, никој нема да ви замери доколку се задржите само на што сте го ветиле. И доколку го исполните. Но кога тргате и чекор понатака, кога реализирате и работи кои што не се ветени, навистина поставуваме како градоначалници
ова не е никаква фалба, тука е нешто позади кое што стојам со аргументи да го бранам и тоа со цврсти сериозни аргументи, да бидете граначалници кои што ќе постават одреден стандард за воиднина, што значи да се работи за својата општина. Здравје Боже, има време. Она што би сакал да го истакнам е дека има процеси кои што се започнати и ќе бидат започнати, но нема да завршат за време на овој мандат. Добро би било да се заокружат како процеси, но секако за такво нешто не се прашува нашата желба и идеја, туку граѓаните на општина Бутал. Стојковски, задоволен ли сте од она што го сработивте? Искрено да кажам дека најголемо задоволство ми причинува тоа што општината Ѓорче Петров е стабилна општина во моментов, далеку подобро тоа што ја наследив со поставени процеси, со поставени процедури, со подобрени услови за работа. Ете, нова општинска зграда имаме, може би, најбава во цела Македонија. И горцум на тимот, на луѓето кои што работат во општината, што се многу свесни и одговорни, и што создадовме услови општината Ѓорче Петров веќе да не е загубар, него да е општина која што е во многу добра финансиска ситуација, способна самата од себе, без поддршка, да немаме поддршка од централна или од локална, од град Скопје, да реализираме многу проекти. Тоа лично вака ми представува најголемо задоволство. Како и во Бутел, кај Дарко Костовски, така и кај нас, многу напор вложивме во период кој беше најтешко, во дел да излеземе во пресред на жителите со ете, улички, мали водоводи, канализација, она што имаше потреба. Со утрово се враќам од реконструкција на целосно ново спортско игралиште од 1500 метри квадратни приближно. И сите ние гледаме да се работиме максимално и повеќе од она што сме го ветели. Сигурен сум дека и последнава година со поддршката што ќе имаме од владата, тоа ќе биде така. Дали би се кандидирал повторно или која би бил правецот на моје движење, зависи од повеќе фактори. Едно е личната определба, бидејќи јас сум лекар по професија пред се, така да имам кариера и во медицината, а на крај мислам дека ќе пресуди волјата на граѓаните. Каде ќе превагне, на таа страна ќе се насочам. Мислам дека веќе ги исцрпивме минутите кои што ни беа дозволени од програмата за дискусија. Имаме уште теми на кои што би отвориле, но сепак во некоја наредна прилика. Ви благодарам и на двајцата за гостувањето и се надеваме дека во иднина ќе зборуваме за убави работи. Така. Почитувани, ви благодарам и вам за тоа што останавте на фреквенцијата на Алфа Телевизија до крај на ова издание на За или Против. Како што споменавме во неколку наврати во емисијата, утре е четврток, чекаме да го слушнеме планот кој што градот Скопје ќе го понуди за функционалност на метрополата. Имајте убава вечер и останете понатака со програмата на Алфа Телевизија. Пријатно од мене.